Окос Соколово, челични нерви и камено срце. Тоа е снајперистна задача, зошто грешките можат да бидат кобни, ако ја промаши метата. Снајперизмот не е значи да се легне на оптика и да се пукне. Да окинеме како шо викаме ние, тоа е една цела наука. Значи сите западни држави имаат снајперски школи, каде се изучува, значи основниот снајперизм се изучува една година, понатаму се надоградува како специјалност полицискиот снајперизм, каде се бара хирушки прецизни погодоци. 8 години е снајперист во специјалната полициска единица Тигри. Низ неговиот нишан демнел многу криминалци, терористи, но и штител многу VIP личности. Не сакаше да открие која му била најтешката задача, но имало многу. Сме биле на позиции од 24 до 48 сати, некогаш дори и повеќе, непрекинато, значи, без да мениш положба и така, во различни временски услови, во дошт, на дошт, на ниски температури, значи под нула, над 40 степени. Русија, Украина, па Македонија. Таков е редоследот на недобрите снајперисти во светот. Учествуваме неколку пати веќе на светскиот надпревар во војно-полицијски снајперизам во Будимпешта, каде имаме постигнато добри резултати. 2004 година го освоивме четвртото и петото место, 2007 го освоивме седмото, за разлика од ланската година 2008 го освоивме третото место како тим и поединечно. За својата пушка вели дека е најдобра и единствена на Балканот. Тешка е 7 килограми, а 100% е прецизен и на растојание од 1500 метри.